Почитувани новинари, почитувани сограѓани, чест и задоволство ми е што сум носител на советничката листа на Левица за општина Велест, но во исто време тоа ми представува и огромна одговорност. Накратко за мене, роден сум и живеам во Велест. Среќно оженет, по струка сум дипломиран менеджер по осигурување. Целото моје образование сум го стекнал во Велес. Се вклучи во политиката за да дадам свој придонес за го промениме целиот систем на подобро. Хаосот во кој живееме мора да заврши. Време е компетентни, честни и вредни луѓе да бидат победници на конкурсите за вработување на место луѓе со партиска книжка. Мораме да застанеме на патот на криминалот и корупцијата. Советничката листа на Левица за Општина Велес е составена од 10 жени и 13 мажи на возраст од 25 до 60 години. А тие се Игор Смилев, Маргица Урумова, Дим Чацков, Звезданка Пешик, Риста Георгиевски, Цветко Николовски, Софија Тончова, Јане Мирчевски, Елена Јанкуловска, Милка Коцева-Васева, Тоше Богатинов, Елена Најдовска, Марија Филипова, Дарко Стаменовски, Марија Шопова, Робе Божиновски, Трајче Ангеловски, Елизабета Сотирова, Маријан Димов, Моника Секуловска, Сашо Миланов и Благојче Костовски. Ова се луѓе со различни професии. Медицинари, правници, економисти, инженери. Но особено сум горд што нашата листа има голем број работници. Сите ние сме луѓе без предходен политички багаж. Желни за позитивна промена, луѓе кои општиот интерес ни е пред личниот. Ние сме луѓе кои искрено го сакаат Велес. За прв пат Левица на овие локални избори ќе има и кандидат за градоначалник, а тој е Златко Арсов. Златко е роден и живее во Велес заедно со неговата сопруга и синот. Тој е редовен професор на група студентски предмети на Факултетот за земјоделски науки и храна во состав на Универзитетот Свети Климент Свети Кирил и Методи во Скопје. Заедно ќе докажеме дека може и мора да се работи честно, дека општина Велес може и мора да биде подобар град за живење за сите без разлика на верска, политичка и било која друга припадност. Имаме одличен тим за сите предизвици што не очекуваат.